Денес Здружението Цивитас и дечињата од Порака, односно лицата со посебни потреби од Порака, закачувавме панделки во четири институции, во општина Штип, во здравниот дом Панче Караѓозов во Штип, исто така закачувавме панделки во Научна и универзитетска библиотека Гоце Делчев и секако во Центарот за социјална работа во Штип, каде што на вработените и на моментално затекнатите лица кои што беа тамо на местото, им закачувавме панделки во чест, нели, на денешниот празник. Да се изработат овие мартинки беше потребно некаде околу месец дена. Вкупно се изработија околу 250 панделки, со кои што беа вклучени 10 лица со посебни потреби. Исто така овде беа вклучени и пензионерите од Здружението во Штип, во Здружението на пензионери во Штип и секако волонтери од Цивитас, волонтери од Порака.